Образованието е двигател во секое општество, а градењето на земја базирана на знаење е приоритет од кој произлегуваат сите реформи, проекти и бенефиции во стратегијата на Владата на Република Македонија, предводена од ВМРО-ДПМНЕ. На отчетот за реализираното во секторот образование и наука од 2006 до 2016 година, беше истакнато дека буџетот за образованието е зголемен за 72,3%. Само во изминатите без малку две години изградивме 14 нови објекти и реконструиравме 50 училишта. Би сакал да најавам дека до крајот на годината, согласно акцискиот план, ќе започне да се градат нови шест, а два ќе бидат веќе завршени. Изградивме 51 училишна спортска сала во вкупна вредност од 25 милиони евра. 13 од нив се изградени во последните две години. Дополнително девет се во фаза на градба, а уште девет ќе започнат да се градат во втората половина на оваа година. Извршени се и 8000 трансформации на работен однос од определено на неопределено работно време. Обезбедивме постојан раст на платите. Од 2006 до сега, најниската плата се зголеми за 119%, односно од 5060 денари на 11.081 денар, додека највисоката плата на вработените во образовниот систем се зголеми за 67%, односно од 12.917 денари на 21.521 денар. Покрај ова, образованието до 18 години стана задолжително и бесплатно. 7 години се обезбедуваат бесплатни учебници за основците и средношколците, за што се вложени над 40 милиони евра.